Касија Сентигабер. Кое ти е најубаво место што си го посетила до сега? До сега мислам дека најверојатно Китка Караджица или тука, иако ми е прв пат. Што ти е најубаво? Природата, пред се, второ и друштвото, некако се осекам кога сме повеќе извидници, ја придобивам позитивната енергија што е околу мене. Како би можела да ги мотивираш другите, без разлика млади или возрасти, да ја сакаат или да ја чуваат природата? Мислам дека треба да им ја доволам потребата да излегуваат надвор како за физичкото и менталното здравје, бидејќи ова на вистина не треба да се пропушти, треба секој да го види. Која ти е дестинација која што би сакала да ја посетиш? Со извидници сакам да одиме на еден камп во Кореја кој што најверојатно ќе се организира во 2023 година. Тоа некако го очекувам со години. Што треба да ти сакам? Бидејќи една, немаме втора планета, немаме друг избор и не само што ни единствена, тука преубава, има многу да ни даде, да ни приушти.